Драги сограѓани, почитувана јавност. На локалните избори 2021 година, Левица настапува со потврдени листи за општински советници во 38 општини, како и кандидати за градоначалници во општина Центар, општина Карпош, општина Аеродром, општина Ѓорче Петров, општина Кисела Вода, општина Шуто Оризари, општина Велес, како и со поддршка за независен кандидат за градоначалник за град Скопје. Од долгогодишно работничко движење, Левица прерасна во парламентарна партија. Во овој здрав демократски подем, под будното око на јавноста, базата на поддржувачи непрестано расте. Затоа, прв пат во историјата на Независна Република Македонија, имаме структура на средно голема партија, како и можност народот да гласа за социјалистичка политика за која физичкото и психичкото здравје и материјалната сигурност на жителите се во централен фокус пред интересите за профит. Партиските кандидати за градоначалници, како и кандидатите кои се наоѓаат на листите за советници во општините, се кадри кои се составени од обични луѓе од сите фели и професии, како инженери, информатичари, правници, спортисти, архитекти и така натаму. Дополнително, Левица веќе ја докажа својата принципиелност и неуморност во одбрана на државотворноста на нашиот народ и несомнено станува фактор во иднината на Република Македонија. Ние стоиме во одбрана на демократските принципи и зад ослободувањето на институциите од канџите на големите партии. Сведоци сме за системската поставеност, која ги обесхрабрува и парализира сите движења и иницијативи за да ги заштити веќе постоечките структури на моќ. Но најмногу од се, свесни сме за праксата на заплашување, лични притисоци и закана за губење на работни места која мора да запре. Со месеци наназад, ваков притисок постои на нашето членство. Не смее да продолжи злоставувањето на луѓето и да се стави точка на ваквото своеволно однесување кое мора да запре. Овој октомври нашето општество ќе исчекори кон оваа иднина.